kratki najavi za današnji dnevnik. Се зголемува Охридската бродска флота. Прогласен за персона нон грата и глоба од 1100 евра за лицето кое на Самуилова тврдина развеја знаме на Албанија. Лаги дисквалификации жолч и пизма, со овие зборови Константин Георгиевски ја опиша кампањата која водат неговите политички опоненти. Мерки за модерно и современо образование дел од изборната програма на Митре Милошевски. После подолг период, повторно кинопроекции во Центарот за култура Глигор Прличев. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Зора ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид, денес во предпладневните часови имавме умерено облачно време со услови за слаби врнежи од дошт. Во текот на денот, времето умерено облачно, со сончеви периоди, ветровито со измерени максимални 16 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, кон среда, ке преовладува претежно ведро и свежо време. Во среда, во поголем дел од Европа, времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и релативно топло. Локално на британските острови Скандинавија и на Апенинскиот како и на Балканскиот полуостров можни се локални врнежи од дошт. Утре на Балканскиот полуостров умерено облачно време, повремени сончеви периоди, а во централните и јужните предели ќе има развојна нестабилност, можни се локални врнежи од дошт. Максималните температури на Балканот од 14 до 23 степени. Во Македонија во среда во утринските и предпладневните часови времето ќе биде претежно сончево, ќе има локална облачност, ќе биде ветровито и свежо со пат на температурите. Во текот на денот ќе настапи зголемување на облачност и ќе има нестабилност која ќе услови локални врнежи од дошт проследени со грмотевици. Умерено облачно време со сончеви периоди на запад и југозапад од државава. Минималните температури од -7 до 8, а максималните дневни од 15 до 23 степени Целзиусови. Утре предпладне во Охрид времето ќе биде претежно сончево. Ќе има локална облачност, ќе биде ветровито, а попладне умерено облачно со сончеви периоди проследено со засилен западен и југозападен ветер. Утринската температура 4, максималната дневна 17. Во четврток претежно сончево со локална облачност, попладне со услови за слаб дошт и температура од 17 степени. Во петок претежно сончево, време на Охрид со појава на локална облачност и температура до 19 од степен. Во сабота во Охрид времето ќе биде облачно и нестабилно, проследено со локални врнежи од дошт и измерени максимални само 15 степени. Гледавте метео во соработка со Зора. Од сега, светски квалитет и кај нас. Имајте ги истите подни решенија како Икеа, Бурж Калифа и многу други познати објекти. Обложете ги вашите подови во индустријата, домакинствата, деловни простори и базени со производите на Латикрете. Епоксидни подови, полиуретан, полиаспартик, екогрин подови се производи кои се инсталираат за еден ден, лесно се одржуваат и се со неограничен спектар на бои и текстура. Контактирајте ја нашата техничка поддршка за да го изградиме вашиот проект. Латикрете – висок перформанс на подни решенија. Дебата на кандидатите за градоначалник на Охрид. Доктор Митре Милошевски и доктор Константин Георгиевски
ќе се соочат во живо на регионалната телевизија ТВМ. Во четврток во 17 часот и 30 минути. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Ова лето на Охридското езеро ќе крстарат уште два нови брода. Со нив Охридската бродска флота ќе број вкупно 6 големи бродови за превоз на патници. Покрај големите бродови расте бројот и на кајчиња, чамци, глисери и катамарани. Се поброи на белата флота на Охридското езеро. Расте бројот на патнички бродови за превоз на туристи. Нови два големи бродови за по 150 патници ова лето ќе крстарат по Синото езеро. Со нив Охрид вкупно ќе има 6 големи, модерни и стабилни бродови за превоз на патници. И оваа сезона најатрактивни за туристите ќе бидат ноќните и денските панорамски крстарења до Канео и Свети Наум. Тоа е добар показател дека ето, туризмот се движи напред, побарувачката на пазарот го прави своето. Во моментов два брода се во канал Обилјани извори, кои што се во фаза на ремонт. Едниот е, може би, некаде при крај, другиот, ајде да кажеме дека повеќе од половина има завршена работата, будно ги следиме, го вршиме надзорот, како ние и работата на бировелите систо, кое што е пресудна во тој дел. И сметаме дека за туристичката сезона понудата ќе биде зголемена уште за две патнички пловила од добар квалитет. Енормно е зголемен бројот на пловила во Охридското езеро. Покрај големите бродови расте бројот и на кајчиња, чамци, глисери и катамарани. Со тоа расте и потребата од зголемен инспекциски надзор, но и свеста на учесниците во водениот сообраќај за почитување на законот за внатрешна пловидба. Сами гледате која е ситуацијата по самиот кеј, колку се нудат нивните услуги на таксичамци и така натака. Настапи една нова генерација на деца кои што стекнуваат искуство, меѓутоа живеат малку по-конформистички во смисла на тоа дека знаат дека контролите се задолжителни и дека превентивата е најважна од се. Капетанија во минативе години изгуби многу енергија и вложи многу енергија не во може би во материјални средства и така натака, меѓутоа во разбивање на табуата во главите на луѓето. И тоа беше една од најтешките наши задачи, да дојдете до секој еден од нив, да му објасните дека евентуалниот несреќен случај, прво е несреќен случај за самиот себе, не за администрацијата. Се поголем е и бројот на луксузни пловила кои го красат Охридското езеро. Со глисери и луксузни чамци вредни илјадници евра плови македонскиот джет сет, но и странците. Во регистарот на Охридската капетанија запишани се вкупно 2200 пловила, од нив 100 се екстра луксузни глисери. Најголемиот дел се во собственост на македонци, но ги има и на срби, холанѓани и германци. Казна од 1100 евра во денарска противредност, протерување и забрана за влез во земјава во трајање од 5 години му е изречена на едно лице за истакнување на знамето на Република Албанија на Самуиловата тврдина. Судија на претходна постапка при Основен суд Охрид извршил сослушување на две лица приведени од страна на СВР Охрид за вчерашниот инцидент. На Герк Прекоцај, роден 1969 година во Косово, изречена му е глоба од 1100 евра и истиот е прогласен за персона нон грата и доби забрана за влез во Република Северна Македонија во време трајање од 5 години. Вчера неколку лица дел од фолклорна група на Самуиловата тврдина истакнаа знаме на Република Албанија, кое по реакција на локални жители било одстрането од страна на полицијата. Според медиумите на албански јазик, групата ја сочинувале така наречени арбераши, односно албанци, кои живеат на југот од Италија, додека други објавија дека биле со потекло од Косово. Случајот предизвика жестоки реакции во јавноста.
Лаги, дисквалификации, жолч и пизма. Со овие зборови, кандидатот за градоначалник од СДСМ Константин Георгиевски ја опиша кампањата која ја водат, како што рече, од Белата палата во Скопје. Тоа не е ништо ново, ниту неочекувано. Нова е само марионетата која треба да отстатира улога на кандидат за градоначалник, кажа денеска на пресконференција Георгиевски. По катастрофалниот пораз во првиот изборен круг во Охрид, фабриката за лаги и измами, сместена во Белата палата во Скопје, е пуштена на најако, кажа денес на пресконференција кандидатот за градоначалник од СДСМ Константин Георгиевски. Тој се осврне на повеќе моменти од досегашната кампања и обвинувања од страна на политичките опоненти. На критиката дека раздолжувањето на општината не било по заслуга на општината, туку со пари од народот, Георгиевски со одговор до неговиот против кандидат Милошевски. Да, точно е дека тоа се народни пари. Сите пари се народни митре. И овие со кои се раздолжуваме, и оние со кои се правени белите палати. Не се народни пари, само душманските кредити за стиропорното Скопје, со кои на сите нами на нашите деца, ни врзавте камен околу врат. Прашањето митре е, зошто твоите не го раздолжува Охрид? На обвинувањата дека општината асфалтирала, ставала бекатонки за време на избори, Георгиевски посочи дека и Државната изборна комисија потврдила дека работите кои се изведуваат се во согласно со планот и динамиката за работа и како такви не се спротивни на изборниот законик. Георгиевски се осврна и на ветувањето на неговиот против кандидат Милошевски дека ќе го средува урбанистичкиот хаос. За начинот на кој општината се справува со овој проблем, Георгиевски наведе дека општината во февруари донесе решение за поништување на одобрението за градење на хотелот во Лагадин, а во март решение за отстранување на дивоградбата кај Чинарот. Вистината е дека хаосот што го наследивме во сите сфери на делување е резултат на режимското владење на твоите. Па висок функционер на ДПМН со охридско потекло на драматична пресконференција и соопштина јавноста дека носеле закони за бизнис интереси на високи функционери на ДПМН. Јас, како веде градоначалник, во континуитетно сам законски решени одлуки со кои во рамки на своите ингеренција намалувам штетата од долгогодишните политики на ДПМН, диригинани од корумпираното криминално здружение. Дивите градби се голем и стар проблем за Охрид. Митре тоа многу добро го знае. Па затоа го повикувам, јасно и недвосмислено, да одговори пред охријани, дали и тој некогаш градел на диво, бил или е собственик на дива градба. На крај Георгиевски кажа дека се води и кампања со која се подгреваат меѓуетнички и меѓуверски тензии за ефтини политички поени. Ги повика институциите во најкраток рок да преземат мерки против, како што рече, авторите и споделувачите на текстови кои предизвикуваат национална и вирска нетрпеливост. Охријани веќе го направија својот избор и ќе го направат повторно во недела на 5 мај, кажа Константин Георгиевски. Модерно и современо образование дел од изборната програма на кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН Митре Милошевски. Покрај субвенционирањето на патните трошоци на дел од просветните работници кои патуваат од град во руралните средини, Милошевски најави и низа други мерки со кои во голема мерка ќе се подобри спроведувањето на образовниот процес во општината. Мерки за модерно и современо образование, дел од изборната програма на кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН е Митре Милошевски. Програмата за убав град предвидува воведување на едносменска настава. На тој начин во голем дел ќе се постигне синхронизација на работното време на родителите со времето на учениците поминато во училиште, кажа Милошевски. Компатибилно на овој проект, Милошевски уште еднаш го спомна проектот «Бесплатна здрава храна за ученици од прво до петто одделение», со кој децата ќе добиваат редовни и здрави оброци на училиште. Иницијативата за отварање средно ликовно и музичко училиште. Бесплатен превоз 24 часа за сите ученици од основното и средно образование. Развивање предприемачки дух преку отварање реални училишни компании во средните училишта, нивно мрежување со бизнис секторот за подршка на практичната настава. Учество во соработката со бизнис секторот
за обезбедување финансиски средства од само финансирачки активности. Милошевски најави субвенционирање на патните трошоци на дел од просветните работници кои патуваат од град во рурални средини и обратно. Со ова мерка се субвенционира дел од патните трошоци на просветните работници кои патуваат од град во село и обратно до своето работно место. Исплатата од страна на Општина Охрид ќе биде основна заклучокот донесен од страна на Комисијата за финансии и буџет при Советот на Општина Охрид. Милошевски издвоени за други мерки како подршка за млади таленти преку годишни награди, стипендирање на талентирани и социјални категории на студенти, средношколци и основци. Милошевски најави промовирање на југозападен регионален училишен центар. Им порача на охриѓани дека со заокружување на бројот 5 гласаат за квалитетно и модерно образование, мотивирани наставници и ученици. Со СДСМ и Константин Ѓоргиевски на власт, Охрид тоне во безизлез. Власта за Охрид покажа непочитување исто како што покаже и за се друго. Упатија обвинување од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на пресконференција. За СДСМ и Константин Ѓоргиевски посветеноста за проблемите на граѓаните е само лага пред избори, затоа што откако ќе дојдат на власт забораваат на дадените ветувања, обвини Сашо Донев од говорницата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на денешната пресконференција. Охрид ги дочека гостите во собраќаен хаос, раскопани улици, блокирани улици, тротоари, пешачки и велосипедски патеки. Урбаната опрема повторно поставена на секаде низ градот без никаков ред. Ништо од пријатно место за прошетка и одмор на туристите и граѓаните. Улиците и позначајните сообраќајници низ градот и понатаму се во катастрофална состојба. Донев со став дека рампите во центарот на Охрид не функционираат и дека тоа потврдува погрешната политика на локалната власт. Со тоа што рампите стојат кренати и токму во кампањата за локалните избори, мисла дека ќе го намалат револтот на граѓаните, кажа Донев. Беззаконијата го гледаме на секој чекор, а надлежните се немокни и не можат да се справат. Исто како што не можат да воведат ред со дивоградбите. Власта мора да понесе одговорност за сите овие неправди кон граѓаните. Охрид е многу повеќе од лагите и неостварените ветувања на СДСМ. На Охрид му треба градоначалник кој ќе ги решава секојдневните проблеми на граѓаните, порача Донев. Ново поскапување на горивата. Ова се новите цени. Горивата од ноќеска на полнок ќе поскапат за половина, односно 1 денар, соопшти регулаторната комисија за енергетика. Малопродажната цена на бензинот Евро Супер БС95 се зголемува за 0,5 денари за литар, што значи дека новата цена ќе изнесува 72 денари. Бензинот Евро Супер БС98, дизелот и екстра лесното масло за домакинство L1 ќе поскапат за 1 денар. Со тоа, новата цена на Евро Супер БС98 ќе изнесува 74 денари за литар, на дизелот 63,5 денари, додека на екстра лесното масло за домакинство 52 денари. Малопродажната цена на мазотот М1НС се намалува за 0,078 денари за килограм и со тоа цената на мазотот од ноќеска на полнок ќе изнесува 34,377 денари за килограм. Повторно ќе има кинопроекции во Центарот за култура Глигор Парличев. Техничките проблеми се надминати, а киното ќе стартува со македонски филмски класици. По подолг временски период, повторно кинопроекции во Центарот за култура Григор Парличев. По надминувањето на техничките проблеми, ќе се стартува со проекција на македонски филмски класици, а влезот за истите ќе биде слободен. Во четврток, 2 мај, ќе се прикажува филмот «Джипси Меджик» од 1997 година во режија на Столе Попов со почеток во 18 часот. Во главните улоги се појавуваат Шијаковиќ Арна, Данчо Чевревски, Горан Додевски, Иванова Катина, Манојловиќ Предрак, Мики Байрам Севержан, Тапкова Синоличка, Михајловски Тони, Јачев Владимир, Хасан Джемајл и други. Во терминот од 20 часот
ќе се прикажува филмот Среќна нова 49-та, исто така во режија на Столе Попов. Главните улоги се на Мето Јовановски, Светозар Цветковиќ, Владислава Милосављевиќ и други. Во сабота на 4 мај во терминот од 20 часот ќе биде прикажан филмот Тетовирање на Столе Попов. Главните улоги се на Мето Јовановски, Столе Аранџеловиќ, Лилјана Меѓеш и Јовица Михајловски, Кирил Поп Христов, Светозар Цветковиќ, Зоран Цвијановиќ, Александар Чамински, Данчо Чеверски и други. Исто така во наредниот период ќе се започне со редовен репертуар на филмски кинопроекции, информираат од Центарот. Да ги погледнеме и вестите од светот кои беа актуелни денес. Јапонскиот цар Акихито абдицираше на историска церемонија во Токио, станувајќи првиот монарх по повеќе од 200 години кој доброволно го предал тронот. 85-годишниот Акихито пред неколку месеци доби дозвола да абдицира откако призна дека веќе не е способен да ги исполнува царските должности поради својата возраст и нарушеното здравје. Принцот Нарухито официјално ќе го наследи тронот утре со што ќе почне нова ера во земјата. Во својот последен говор како цар Акихито им посака мир и просперитет на јапонците и на светот. Околу 330 гости присуствуваа на церемонијата на абдикацијата што се одржа во Царската палата во Токио. Во исто време Нарухито ќе стане 126-тиот јапонски цар и официјално ќе води земјата во новата ера Рейва, која ќе ја замени ерата Хейсеј што почна во 1989 година. 59-годишниот Нарухито дипломираше на Оксфорд и со сопругата принцезата Масако Овада имаат една керка, родена во 2001 година. Лидерот на така наречената исламска држава Абу Бакар Ал-Багдади се појави за прв пат по 5 години на видеоснимка и го призна поразот на екстремистите во последното упориште на таа група во Сирија. Сепак тој најави дека предстои долготрајна битка. Ги повика приврзаниците да ги интензивираат нападите во Франција и ги пофали неодамнешните напади во Шри-Ланка, во кои загинаа на 250 луѓе. Видеото беше објавено на пропагандната веб страна на екстремистите, а Ал-Багдади се немаше појавено во јавност од 2014 година, кога одржа проповед во ирачкиот град Мосул. Над 10.000 лица евакуирани во источниот дел на Канада во последните денови поради пролетни поплави, бидејќи нивото на реките го надмина рекордното ниво забележано пред 2 години. Од градот Сен-Марсир-де-Лак, западно од Монтреал, за време на викендот беа евакуирани на 6.000 лица поради пукање на природен насип на реките, наведоа властите и додадоа дека ситуацијата полека се стабилизира. На целото подрачје на провинцијата Квебек, најмногу погодена со пролетните поплави, евакуирани се речиси 10.000 лица. Пред неколку дена, до рибарите во северниот дел на Норвешка допливал кит белуга на кој што забележале еден вид појас за кој се сомневаа дека потекнува од руската војска. Професорот на Норвешкиот арктички универзитет во Тромозо, Аудун Рикардсен, убеден е дека појасот на китот е ставен со човечки раце, но не му е познато дека научниците во Норвешка и во Русија користат таква опрема. Затоа, вели, тој контактирал со руски колеги кои му рекле дека најверојатно појасот го поставила руската морнарица во Мурманск. На појасот пишувало дека опремата од Санкт Петерсбург и дека имало држат за GoPro камера. Американската и руската морнарица имаат тајна програма во која ги користат морските цицачи за бројни задачи за време на студената војна, но во последните неколку месеци се појави во медиумите приказна за нелегална фарма китови во источниот дел на Русија, каде што пред неколку недели одлучиле да бидат пуштени повеќе десетици китови. Почитувани гледачи, ова е се во првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.